Само неделава, две членки на НАТО ќе го ратификуваат македонското членство во Алијансата. Утре се очекува ратификацијата да помине во Словенечкиот парламент, каде во посета е председателот на Македонското собрание Тала Џафери, а веќе во четврток за македонското членство ќе се гласа и во албанскиот парламент. Џафери, кој ќе се обрати и пред словенечките пратеници, за време на средбите со државниот врв во Љубљана порача дека договорот од Преспа е добар за целиот регион. Како што ви е познато, парламентарното мнозинство и актуелната влада во Република Македонија посветено работеа на надминувањето на споровите кои ги попречува нашите евроатлантски пат и како резултат на тој ангажман го подпишавме договорот за пријателство со Бугарија и договорот со Република Грција. По добивањето на вербалната нота со која Атина денеска треба да го информира Скопје дека се ратификувани договорот од Преспа и протоколот за членство во НАТО и исполнувањето на сите правни услови за влегување во сила на конечната спогодба и уставните амандмани, почнува примената на новото име Република Северна Македонија. Во Службен вестник ќе биде објавен датумот на влегување во сила на уставните амандмани и уставниот закон. Веќе почнаа и практичните подготовки за примена на новото име. Надписот Влада на Република Македонија е отстранет од зградата. Владата, собранието и министерствата се очекува да бидат првите кои уште во текот на неделава ќе ги постават новите надписи. Треба да бидат поставени и првите табли со Северна Македонија на граничните премини, а првиот ќе биде граничниот премин Богородица, главниот премин на границата со Грција. Алтернативниот министер за надворешни работи на Грција, Јоргос Катругалос, ги појасни следните чекори. Имаме мја идејатери сематики. Понеделник ќе биде испратена вербална нота што ќе информира за ратификацијата на договорот и во продолжение Северна Македонија ќе ги информира Обединетите нации, но и сите земји членки што ја признаа под уставното име, така што од сега па натаму признавањето да биде со новото уставно име. Лидерот на грчката опозиција пак за време на настапот во Кожани во грчката област Македонија порача дека ќе го блокира европскиот пат на Македонија, доколку според него Скопје продолжи да ги подкопува грчките национални интереси. За тие проклисии и цевкериес. Нема да го испуштам правото на Грција да стави вето на пристапниот процес на Скопје доколку сметам дека треба. И реков дека фразата му посакувам добре дојде на македонскиот премиер, никогаш нема да ја слушнете од мене. Европската комисија се подготвува за неколку дена да почне да го користи новото име Република Северна Македонија. Откако двете земји го ратификуваат договорот, Европската комисија чека да завршат сите предведени процедури меѓу Скопје и Атина за да влезе во сила употребата на новото име во европските институции.